Дали доаѓаат матурантите да направат посебна шминка и фризура за матурската вечер? Да, 99% од матурантите се шминкаат. Мислам, и трепки и се што може да се стави. Тоглед на тоа дека тоа е еден од најбитните нели делови во растењето на една девојка, тоа е нели влегување во светот на полнолетните, со оглед на тоа дека има толку големо значење за нив, најчесто доаѓаат нели професионално си ја средуваат фризурата, шминката и општо целиот стајлинг дозволуваат да професионалци го одработат за нив на тој ден. Дали доаѓаат посиромашни или побогати луѓе, или за сите подеднакво е важна матурата? Па за тој настан за матурата како дешавка сите гледаат да имаат пари да се средат. Затоа повеќето да се шминкаат. И тие што имаат и тие што немаат гледа да за тој ден да имаат. Мислам дека матурата е еднакво битна за сите, така да тука посиромашни или побогати би ги класифицирале ние токму стилистите, доколку би ставиле некоја екстремно голема сума. Меѓутоа мислам дека сите тогаш имаме некое разбирање и правиме поволни пакети со фризура шминка и така да може секој ден да си го дозволи тоа. Колку чини најскапата шминка или фризура што сте ја направиле за матура? Па 1200 денари. Конкретно обично, тоест во принцип си одат матурски пакети. Сега можеме и да откриеме цената, тоа се некои 3200 денари, 3400, 2600. Во зависност од тоа нели нормално што ќе се прави, дали е изфенирана коса, дали е некоја покомплицирана фризура или нешто онака, кежуал и лежерно. Така што конкретно фризура како фризура и не можам да се сетам во моментов, меѓутоа најчесто ги взимаат пакетите. Што мислите вие? Дали треба да се посветува толку внимание на овој настан? Па мислам дека треба да се средува девојчињата, да. Зашто да не? Да изгледаат убаво. Сега сите се средуваат. Со оглед на тоа дека е важен настан нели за секоја девојка, мислам дека секогаш треба да ги нели да даваме на акцент на она што не прави среќни и ни значи, така да доколку некој нели има поголемо значење за него токму оваа матурска вечер, мислам дека треба да си дозволи. Дали вие потрошивте многу пари кога бевте матуранти? Па не толку, не толку многу, доволно. Таман. Конкретно јас колку што можам да се сетам, не потрошив многу бидејќи јас дозволив професионалци да го средат тоа за мене. Ме облече близок пријател, мислам ми помогна нели во изборот на гардероба, и ако мислам дека за машките и не е толку многу скапо колку што една девојка би ја чинела. Кое е најневообичаеното барање кое сте го добиле за матурска шминка или фризура? Па најневообичаено. Обично сите сакаат нормална шминка да изгледаат убаво, сакаат трепки. Тоа нема ништо посебно, не бараат. Сакаат да изгледаат убаво во секој случај. Нема ништо најневообичаено што побарале. Па немало конкретно невообичаено барање, бидејќи нели се што постое возможно. Така што не би го нарекол тоа невообичаено, би го рекол или поекстравагантно или нели попристојно. Сега зависи во која група нели сакаме да го ставиме и зависи од стварот на вкус. Иако би рекол дека така почудно би било што барат фризура на пример од некоја позната пејачка или од актерка и слично и мислат дека со самата таа фризура би личеле на неа. Тоа е малку чудно.